Денешниот скопски агол го поместивме малку подоцна од вообичајниот термин. Колешката Елизабета Спасеновска се наоѓа во Агенцијата за стамбен и деловен простор, каде што во наредните 15-20 минути ќе поразговара со директорот на Агенцијата. Елизабета, повели. Добро утро, Сашо. Денеска, како што кажам, се наоѓаме во Агенцијата за стопанисување со стамбен и деловен простор и во следните минути ќе разговараме со директорот Кристијан Трајковски, кој што има интересни новитети, кои што би ги споделил со нашите гледачи. Добар ден, директоре, и добро дојдовте за прв пат во утренски брифинг. Благодарам на поканата, поздрав до студиото, поздрав до сите гледачи кои не гледаат во момент и се надам дека ќе одговорам на сите прашања кои што вас ви интересираат во овој период. За почеток би почнала со изградбата на згради за домување на социјално ранливи категории, односно така наречени социјални згради. Неудамно направивте увид во една таква зграда во Демиркапија. Може ли да ни кажете кога ќе биде готова оваа зграда и некои останати детали за колку семејства ќе може да се сместат во неа? Така, значи оваа зграда е најмало тој тип, како што кажавме на претходната пресконференција, прилагодена беше согласно потребите на општина Демиркапија. Се работи за околу 16 на стана, што значи дека 16 семејства ќе добијат собствени домови кои што ќе ги користат во наредниот период. Кога ќе биде готова? Таа зграда се очекува да биде најкасно готова септември во 2021 година, со оглед на тоа што таа зграда е најмала од таков тип, се надевам дека можеби рокот за изградба ќе биде и порок. Освен оваа зграда за која што зборуваме, се градат вакви социјални згради во останатите градови. Каде во моментов се градат? Значи, се градат во Пробишти, Кочани, Свети Николе, Виница, во Бутел имаме голема зграда, сега ќе почнеме во Сарај. Значи, наистина се околу 13 на локации кои што во моментов се градат како згради од овој тип, односно згради за социјални семејства. Капацитетот ќе биде ист како ова или ќе биде малку поголем? Значи, зависно од потребите, како што кажав, значи варираат и големините на зградите. Значи, во Бутеле имаме најголемата социјална зграда, како што најавме на пресконференцијата, со 314 стана, во Сарај ќе биде, мислам, околу 60 стана, во Демиркапија, како што кажавме, 16 стана, Гевгелија исто изградбата од тек, Велес наскоро и таа ќе објавиме како тек, Сарај исто така ќе објавиме како тек, Пехчево е во постапка, Дебар се надевам дека во текот на наредната година до март месец ќе се завршат сите постапки. Така да навистина направивме голем напор да го покренеме целиот овој процес во изминативе две години да се изградат сите оние локации кои што беа предвидени согласно програмата за изградба на станови од таков тип. Е, сега верувам дека ќе ги интересира нашите гледачи кои секе може да аплицира за да добие стан во една ваква зграда и дали ќе бидат комплетно одстапени бесплатно на граѓаните со ниски примања на социјално ранливите категории или ќе треба сепак нешто да доплатат. Значи, условите се веќе познати согласно законските одредби и сите оние прописи и правила кои што се предвидуваат за да се доделат овие станови, претежно тоа се социјални семејства кои што се лица со ниски примања, кои што се приматени на социјална помош, самохрани родители и така натаму и така натаму. Значи, условите се веќе одредени согласно правилата и прописите врз основа на кои што се доделуваат. Сите граѓани кои што ги исполнуваат и услови може да аплицираат во Комисијата за стамбени прашања при владата на Република Македонија, која што ги изготвува, односно ги донесува или ги усвојува барањата на сите оние граѓани кои што ќе се обратат таму. Нашата постапка е откако владата, односно комисијата при владата на Република Северна Македонија ќе додели решение на одредено лице, ние понатаму склучуваме договор со истото лице и лицето плаќа одредена закупнина која што е навистина символична во насока на сите оние пазарни услови во делот на закупнините кои што се издаваат стамбени простори од таков тип. Така да се надевам дека цените за плаќање на една таква еден таков стан се навистина мали, ниски и символични што можат лицата кои што имаат ниски примања или се социјални лица да ги поднесат на месечно ниво. Така, покрај овие згради за кои што зборуваме, вие како агенција градите и згради, односно комерцијални згради кои што може да ги купи секој еден граѓанин кој што сака да си купи стан. Меѓутоа би кажала дека одите со малку пониска цена, пазарна цена од она што впрочем се нуди го нудат приватните инвеститори. На кои се локации ги градите овие комерцијални згради? Значи, во изминатиот период акционерското друштво имало навистина повеќе локации каде што градело вакви комерцијални згради и тие биле предмет на продажба на сите оние граѓани кои што биле заинтересирани. Во моментов, значи, градиме две згради во аеродром и можам слободно да на некој начин се пофалам и го истакнам тоа дека двете згради можеби на првиот оглас се продадени во целост.
Значи, првата зграда во аеродром исто така имавме висока продажба, имавме голем интерес и мислам дека после првиот оглас остана околу 6 стана. Сега имавме оглас пред некој месец дена за втората зграда, од 50 на стана се продадени 46 стана. Значи, интересот за нашите згради е навистина голем кај граѓаните. Пред се тука поради сигурноста на инвеститорот, бидејќи државата се ова како инвеститор на изградба на комерцијални згради, квалитетот на градбата, брзината, роковите, се она што значи квалитетен проект за изградба на комерцијална зграда. Во однос на цените, она што нас не разликува во однос на конкуренцијата, акционерското друштво е регулатор на пазарот за цените на изградба на ваков тип на објекти. Цените наши започнуваат од 850 евра, како почетна цена на лицитација, и се движат со позитивно надавање на лицитација. Последните информации говорат дека цените од почетната цена од 850 евра стигнаа до цена од 1050 евра за метар квадрат. И за наша среќа, значи на еден оглас, како што кажав, се продава скоро сите станови. Освен на становите, би сакала да ве прашам нешто и за катните гаражи. Познато е дека вие како агенција стопанисувате со нив и се грижите за нивното одржување. Имаше пред неколку месеци реакции во јавноста во кои што бевте повикувани како агенција да ги одржувате поредовно и не само зградите, туку и лифтовите, осветлувањето. Дали се работи на одржување на катните гаражи? Значи, што јас го знам, бидејќи јас секој дневно добивам имејлови од граѓаните поплаки во делот на и катните, меѓу другото и катните гаражи. Значи, она што јас можам да ви го ветам дека јас во многу пати на службите сум им сугерирал одржувањето на зградите да биде на највисоко ниво. И мислам дека тоа пробуваме да го постигнеме и го постигнуваме. Значи, најмалку еднаш месечно катните гаражи да се чистат, да се сервисираат, да се поправат сите оние недостатоци кои што ќе искочат на лице место. Дури јас во неколку наврати со мое приватно возило сум помогнал во патните гаражи да видам каква е состојбата во лифтовите, дали се чисти, дали функционира, дали работа, дали осветлена, дали на некој начин е чиста од оние сите отпадни работи кои што се случуваат во текот на денот, се доаѓаат. Така да, моја жалдожба е катните гаражи да бидат на највисоко ниво, одржувани и во смисла на хигиената, и во смисла на дезинфекцијата, согласно со состојбата COVID. Така да се надевам дека ќе ги задоволиме потребите на граѓаните за условите на катните гаражи. Така, тука се наоѓаме во вашите простори, во бараките, кои што сите ги знаат на Урсе Николов. Меѓутоа, познато е дека вие како агенција имате изградено и нова зграда, во која што се уште не сте вселени. Што се случува? Зошто не се вселувате и дали е на продажба оваа зграда? Да, значи, административниот објект кој што беше предвиден за да се преселиме во рамките на тој објект акционерско друштво за стамбен и доволен простор, е склучен договор за купопродажба со Службата за општи и заеднички работи. И таа зграда ќе биде продадена, односно е продадена на Службата за општи и заеднички работи. Според моји информации, значи Службата за општи и заеднички работи понатаму ќе треба да ја додели на сите оние институции на кои што има потреба од простор. Која беше причината можеби за да се одлучиме на ваков чекор? Причината на ваков чекор беше пред се економската оправданост на вложувањата во таа зграда и состојбата во компанијата. Значи, компанијата, кога ја наследив, кога дојдов да бидам директор 2017 година, значи, имаше високи кредити во делот на изградбата на катните гаражи и на самиот тој објект. Со продажба на зградата, верувате, значи, веќе од наредната година, кредитите од износ од 15 милиона евра, ние како фирма ќе ги стопиме, ќе ги немаме. Тоа и такако ја зајакнува нашата финансиска состојба и овозможува ние да понатаму вложиме ефективни средства во проекти кои што навистина се исплатуваат. Едно е да изградиме згради во износ од 10 милиона евра и тие да се продадат и тој капитал да се оплоди, а друго е да имаме административна зграда која што покрај кредитите кои што ќе треба да ги враќаме во наредниот период, доколку не ја продадевме, ќе треба да имаме и скапи трошоци за одржување. Јас сум свесен за одлуката и замислено беше таа тешка одлука да останеме тука во бараките, меѓутоа јас не сум човек кој што пати од, не знам, некоја си потреба да имаме некоја скапа зграда или да живееме. Мислам дека во државата има еден куп објекти кои што се може би постари, меѓутоа не се доволно користат. А ние, бидејќи стопанисуваме со тие објекти, мислам дека во наредниот период ќе изнајдеме некој таков објект кај што ќе ги сместиме сите овие луѓе
кои што може би заслужуваат после сите овие години да имаат еден соодветен простор за работа. Така, покри тоа што како предпријатие продавате, градите згради за комерцијално домување и за социјалните категории, исто така би ве прашала ништо и околу издавањето на деловен простор, бидејќи знам дека на повеќе локации низ градов, меѓутоа и низ државата, исто така имате во ваша собственост локации кои што ги издавате. Дали и тука одите со пониска цена? За разлика од она што се нуди или на пазарот. Значи издавањето на делен простор иде согласно проценките кои што се прават од страна на бюджетот со судски вештачени. Значи секој простор кој што се продава, издава или така натаму, значи ние мораме сме обврзани да направиме проценка во бюрото за судски вештачење. Така и оваа зграда која што сега разговараме беше проценета од страна на бюрото за судски вештачење. По проценката од бюрото за судски вештачење ние распишуваме оглас и тој деловен простор е предмет на издавање. Во конкретниот случај, зависно од локациите, зависно од проценките на вредноста на тој локал, на местото каде на локацијата на која што се наоѓа, заварираат и цените под кои што се издаваат. Исто така и тука имаме почетна рецитација, односно позитивна рецитација, каде што се надаваат цените кои што лицата надаваат кои што се заинтересирани за одреден деловен објект. Така, директори, сме на крајот на 2020 година, на самиот почеток на новата година. Како би оценили изминатава година и кои би се плановите за следната? Значи, оваа година, навистина, беше тешка од аспект за нас како фирма, бидејќи оваа фирма работи со предце изградба на стамбен деловен објект, а деловен објект, а потоа и со издавање на деловни објекти. Навистина, делот нашите закупци и такако беа погодени во оваа ковид криза, има навистина проблеми во делот на плаќањето и сервисирањето на сите оние обврски. Така да се надевам дека оваа година ќе ја затвориме успешно и на финансиски план и на сите оние работи кои што ги затртавме како цели. Така да очекувам наредната година да имаме некоја градена експанзија која што ќе се насочи претседно на комерцијалните градби и ќе продолжиме со оние социјални згради кои што во изминатиот период беа зацртани. Каде се планираат изградба на нови комерцијални згради? Комерцијални згради. Во моментов работиме на еден поголем проект на една локација во центар. Се работи за зграда од некои 12.000 квадрати во бруто површина. Се надевам дека во текот на наредната година таа зграда ќе објавиме и мислам дека ќе предизвикаме навистина голем интерес за сите оние лица кои се заинтересирани да купат станот кај нас. Ви благодарам за издвоеното време, благодарам што не примивте во вашите канцеларии, што бевте дел од утренски брифинг. Ви посакувам успешна работа благодарам. И во следната година. Благодарам. Средни праздници на гледачите, благодарам на поканата и се гледам во надна прилика. Ние се одјаваме од тука, доколку од студио не имаат никоја дополнителна прашања. Елизабета, благодарам. Баш убав разговор со директорот на Агенцијата за деловен и стамбен простор.